се работам веќе 18 години. Еден работен ден, па работното време ни почнува во 7 часот, а тоа е до 15. Меѓутоа до 15 часот остануваме многу малку, поретко. Повеќе остануваме до 17, до 18 часот. Напорно е на норма дени се работи, тоа е напорно. Работодавците си го стражат своето, ние го бараме своето, но повеќе работодавците добиваат отколку работникот. Имаше намалување на платите, а зголемување на работното време, и тоа баш пред нова година, кога е во шпицот, како што велат самите гасти. Се работи прековремено и во недели. Празнуваме за празниците, ама за тоа ги обработуваме во неделите. Македонија е рекордерка во менување на законски одредби, не само во трудово-правната сфера, туку воопшто на ниво на Европа. Тоа ја нарушува правната сигурност на граѓаните и во крајна линија не би било проблем да се менуваат законите во корист на работниците, но обично законите се менуваат во Република Македонија на штета на работниците континуирано последните 20 години. Тоа се неможноста, односно да биде работникот прогласен за технолошки вишок, и при тоа да немате одредба во Законот за работни односи работодавачот, со која што ќе му забраните на работодавачот да прими друг работник, туку веднаш може работникот да биде заменет со друг работник. Отпремнината, основицата за исплаќање на отпремнина е многу намалена сега со последните измени на Законот за осигурување во случај на невработеност, кој што е во собраниска процедура, се намалува време трајањето на паричниот надоместок кој што ќе го примат работниците кои што ќе останат не по своја вина како технолошки вишок, понатаму годишниот одмор, нерегулирање на што е она, што е ноќен труд, нерегулирање на прашањето за работно време. Трудовото право во Република Македонија, особено во транзицијскиот период, е една од правно најнесигурните области. Значи има два правни феномена. Првиот е правна несигурност. Имате перманентно носење на закони кои што ги кастрат работничките права. Значи има два феномена. Едниот феномен е намалувањето на правото и другиот феномен е кршењето на правото во пракса, оно кое што ви го гарантира законот, работодавачот не ви го почитува. И вториот проблем е проблемот на правна инфлација. Имате, порано беше секое годишно, како доаѓаат годините понатаму, имате полугодишно, дури и квартално менување на носечките закони, и тоа се тоа го прави презаситен системот од правно нормирање. Има клучни околу 25 закони во трудовото право, кои што секоја година, секоја пола година, секој тромесечие се менуваат, и вие дури и да сакате, е многу тешко да следите како правник, а не па како обичен работник. Од друга страна, парадоксот на нашето транзицијско трудово право е тоа што дискрепанцата помеѓу непочитувањето во пракса и имањето на едно право се решаваше на тој начин што често она што до вчера било кршење на законот, веќе од утре не е кршење на законот, затоа што законот е изменат на штета на работниците.
Ако направиме една анализа, точно е дека долги години во работното законодавство во Република Македонија бележиме еден пат на стандардите на работничките права. Меѓутоа, исто така можам да потврдам дека може би од осамостојувањето па се до ден денес, веќе со доаѓањето на новото раководство и новата стратегија на Сојузот на синдикатите на Македонија, за прв пат после повеќе години, бележиме едно утврдување и изголемување на стандардите во поглед на измените на Законот за работни односи. Значи, обезбедивме за прв пат во 2010 година имплементирање на неколку клучни европски директиви кои се однесуваат во делот на информирањето и консултирањето на работниците, а посебно во делот на консултирањето при колективни отпуштања. Исто така, обезбедивме имплементирање на неколку конвенции во рамките на законот дури за работни односи, значи подигнување на стандардите околу поголема заштита на специфичните категории на работници, тоа значи за жените, за младите луѓе. И ако се осврнеме пак во делот на она што го направивме сега со најновите измени на законот за работни односи од јануари, а тоа се неколку клучни измени, доволно зборува дека тој тренд на зголемување или запазување на тие стандарди веќе е во друга насока во Република Македонија. Споредите, особено со последните, да земеме пример технолошкиот вишок, ако споредите работник кој во 95-та отишол во технолошки вишок и работник кој во 2011-та оди во технолошки вишок, овој вториот има 80% помалку права од тој во 95-та. Бил само делумно задоволен од она што е постигнато со законот со минимална плата, особено ако се има, ако се стави во контекст на Балканот и кога ќе испаднеме дека сме последната земја кога го што го регулирало. Така што ако самата наша држава ако сака да фати чекор со современиот цивилизиран свет, мораше да донесе закон за минимална плата. Така што треба да се гледа така избалансирано повеќе на законот за минимална плата, а не да се тврди дека тоа е невиден успех на синдикатите и на оваа влада, особено ако се има предвид дека на истиот ден кога е донесен законот за минимална плата, истовремено се направени измени во законот со кои драстично се намалени правата на работниците кои ќе заминат на технолошки вишок. Предходно имаше одредбите на законот викаа дека оние работници кои ќе бидат прогласени за технолошки вишок до 5 години, а им треба 5 години до пензија, ќе примаат паричен надоместок во целиот тој период. Тој период од 5 години го намалија на 18 месеци на истиот ден кога е воведена минималната плата. Така што колку оваа влада работи во корист на работниците, тоа е доста дискутабилно прашање.
Правото на штрајк е посебна приказна. Прво, самото право уште во бившиот социјалистички систем беше шизофрено вие да штрајкувате против самоуправен систем. И затоа има еден парадокс. Правото на штрајк за прв пат во Југославија е гарантирано уставно 2 години пред да се распадне државата. Значи, 89-та за прв пат се гарантира правото на штрајк, се носи закон. Подоцна се распаѓа и во новиот устав Кајна се гарантирано правото на штрајк. Меѓутоа, правото на штрајк со од 2005-та наваму, со доносењето на Законот за работни односи и особено подоцна со законите за државни и за јавни службеници, преминува во сфера на научна фантастика, вие да организирате легитимен штрајк, онака како што го бара законот. Таквата теза дека не може да се организира штрајк апсолутно е неприфатлива. И правото на штрајк е утврдено како уставно право, таквото право го признава и Законот за работни односи пред повеќе години, нели, со измените од 2005-та, кога се ограничи плаќањето на штрајкот до 5 дена. Значи, тоа беше во 2005-та година некаде реализирано. Правото на штрајк е неприкосновено право и како последно средство нормално се користи и не е случајно и голем дел од нашите синдикати тоа го користиле, така да тезата кога и како штрајк навистина е оставена пред се на изјаснувањето на работниците и во контекст на она дали тој штрајк може да ги даде резултатите, дали е целисконден, а не дали е навистина само еден вид на парадна форма. Она што нас не интересира, дали преку штрајкот ќе ги реализираме тие наши барања и на кој начин може да се реализира. Дали е тој патот или пак има друг пат кој може по пат на преговарање, договарање да ги постигне очекуваните резултати. Предходно, пред законот од 2005-та, Ова проблематика не беше многу регулирана и синдикат имаше некој вид на премолчен договор како се организира штрајк, не дека не знаеле претходно како се организира штрајк. Меѓутоа, со носењето на Законот за работни односи и сите негови измени и дополнувања кои следат секоја година перманентно, има низа рестриктивни мерки кои што го ограничуваат правото на штрајк. Една од нив е тоа дека треба да имате прво формирано синдикат па да организирате штрајк. Друго, дека треба вие да се помирите со работодавачот пред да му закажете штрајк, да поминете постапка за помирување која не е дефинирана колку може да трае. Од друга страна, има една противуставна исто така одредба која што ќе ја спориме пред Устан суд во Законот за судска служба. Вели, вработените треба писмено да се изјаснат дали учествуваат или не учествуваат во штрајкот. Од друга страна, се воведе можност работодавачот да го тужи организаторот на штрајкот и да бара оштета против него. Тоа беше случајот со шеќераната, каде што работниците отпосле треба дури и да му платат на работодавачот и сето тоа ги дестимулира работниците да организираат штрајк. Едно вакво градилиште било кобно за Бубан Јакшич. Годината е 2007. Работело од утро до ноќ. Зградата морала да се направи брзо и никој не го прашувал дали можат или не можат да стигнат. Дојдеш ти вика, ако сакаш да работиш, работи, ако не одиш. Со две мали деца, Бубан не бирал многу. Што ќе му речеле, тоа правел. А тоа точно се сеќам, денот баш на повредот. Работаме како сите што работат, непријавени, неосигурени, без заштита и опрема, никакви средства за заштита. Значи непријавен 10 сати на денот, утре го работа. Значи никој не обезбедуваше заштитно време, ако сум сакал да ги заштитам рацата, да се земам ракавици. Ако сакам да работам, да се однесам свој кондири, дали патики, дали работнички панталони, блузи, тоа. На седми спрат на скелет и седиш, немаш заштитна ограда. Еден ден, од нив било побарано да работат на неисправна машина. Тогаш се случила несреќата. Данокот бил платен со видот на Бубан. Стадиците, значи од повредата 100% губени на видот моментарен. Значи не правиме моментарен, после 3 години на некој си начин функционирам како функционирам јас знам. Преживува, но останува инвалид. Случаите како неговиот се многу, но многу се и оние кои немаат среќа повторно да отворат очи.
таа статистика не става во ниско развиените земји. Но морам да предочам дека и оваа статистика се разликува генерално од тоа што имаат официјалните овластени институции да имаат оваа статистика. Не заради тоа што некои од нив испуштаат да ги вбројат, него многу повеќе затоа што тие цели едни области не ги вбројуваат, како што се рударството, како што се транспортот, малтене индустрии кои, дури земјоделството, малтене индустрии кои имаат огромна популација која работи, но сепак не ја процесираат. Ако земјава има закон кој силно стои во одбрана на правата на работниците како Бубан, тогаш веројатно е токму законот за безбедност и здравје при работа. Сакам да кажам дека добра работа е што оваа власт го донесе законот за заштита на здравје при работа. Искрено верувате, ние како опозиција го поздравивме, затоа што ние и предходно имавме, меѓутоа овој закон беше усогласен со европски стандарди, па создадовме Совет за заштита на здравје при работа со експерти кои што ќе се занимаваат со оваа проблематика. Меѓутоа, освен законот и подзаконските акти и советот кој што го формиравме, практично ние немаме ефект од законот. Тоа е Република Македонија. Овие два закони се меѓу најдобрите во Европа ако ги читате само законите. Значи проблемот не е во законот. Каде што на друго место можете да лоцирате, на пример во закон за работни односи има. Во овие закони речиси да нема што да му замерите на законот. Тоа значи дека проблемот е во човечкиот фактор. Значи, трудовата инспекција во Република Македонија е дувло на корупција. Но во реалноста, работите стојат поинаку. Контролите се слаби, смртност и повредите највисоки во Европа. Работниците се ставени на една таква ситуација да се вработуваат надвор од јавните договори, да не се склучуваат договори за работ, да не им се обезбедуваат ни елементарните услови за работ, да се тераат да се качуваат по скеле, да работат на плус 45 степени, необезбедени и незаштитени, едноставно. Да добиваме ситуација да имаме тешки повреди и смртни случаи. И ние многу пати сме апелирали спрема институциите на системот, посебно спрема државниот инспектор. Тоа го знае и целата македонска јавност. Али повратно фидбек немало никако. Може адхок ќе се направило некој константен записник. Ние сме реагирали и во писмена форма. Истовремено и сме барале конкретни решенија да се реши тој проблем. Едноставно, доколку ќе гинат работници, доколку ќе бидат малтретирани, надвор од законските рамки да работат повеќе од тоа што е законски утврдено, а никој од институциите на системот да не понесе одговорност. Иако јас како представник на работодавачите можеби не треба да го зборам тоа, меѓутоа кога се прави калкулација за профитот во градба на деловен простор, на стамбен простор, на катна гаража и така надаму, тогаш воопшто не се прави калкулацијата колку ќе бидат обврските за безбедност и здравје при работа, трошоците, колку ќе бидат придонесите, колку ќе бидат заштитните средства и така надаму. Се прави проста математика дека квадратот чини толку во фаза на изградба и толку ќе чини во фаза на продажба. Сето друго измеѓу е лична заработка или чист профит на компанијата, без да се вкалкулираат овие трошоци. И тоа се должи на непочитување, тоа се должи на неадекватност, на нереален сектор, на секој еден поинвентивен предприемач може да влезе во градежната индустрија, не знаејќи ги основните постулати за почитување на човековите права и на пристојна работа и на градежните работници. Од над 7000 регистрирани градежни компании, според синдикатот во земјава условите за безбедност ги исполнуваат Т-215. Судбината на Бубан само покажува дека жртви на овој систем се работниците. Треба да платам штатчиња, треба да платам ова за да добијам нешто, а колку ќе да добијам, поима. Со двете малолетни деца и практично слеп, единствената сатисфакција која Бубан ја добил е онаа судската. Оште да допрво ќе чека, но повеќе никогаш нема да може да работи. И додека Бубан се бори сам, на теренот има уште илјадници слични судбини кои чекаат законите да ги преродат скелињата и работното време. We'll be right back.
чувството на работниците визави работодавачите, нели е секогаш спротивно или незадоволно. Меѓутоа, тоа треба да се бара во начинот на преговарање, во процесите на преговарање и на договарање со тие што ги представуваат работниците. Тие генерално може да бидат незадоволни, меѓутоа имаат свои представници кои ги креираат и договараат законите и законските одредби. Така да мислам дека треба прво во своите редови да се договорат, да сватат кои им се нивните права, да поработат малце на подигнување на капацитетите на синдикалното советување, за да можат после да излезат со прави ставови или со барања. Тоа се прави низ институции, на улица, мислам дека беше моминатиот век. Исклучиво волјата на членството и идејата да се промени нешто во сојузот на синдикатите на Македонија беше тоа што не волеше. За мене нема да кажувам ја сега дали били оправдани или не, оставам тоа членовите наши, јавноста, вие новинарите, да процените било така или не, меѓутоа точно е дека голем дел од условно лидерите, како што ги викате и вие, инако тој термин не ми се допаѓа дефинитивно, дека биле подложни на партиски политички влијанија, тоа е дефинитивно. Ако не било така, не би ја доживеале судбината работниците и организацијата. Секој ден стануваше се потешко. Работевме како амали од утро до ноќ. Викотници, навреди, од газите, од предпоставените. Нивната безчувствителност немаше граници, а нивните изуми беа пример за врвна експлоатација и мобинг. Посебно беше приказната кога требаше да одиме во тоалет. Низ фабриката почна да кружи обрач на среќата или несреќата или срамот, се едно. Ако имав среќа, тој обрач дојде до моите раце. Порано ќе можев да отидам во тоалет. Ако не, немаше да одам воопшто. Немам зборови колку понижувачко беше ова чувство. Ей, мори ти, жено, така ни се обраќаа. Кога ќе не задржаа на работа по повеќе од 10 часа, ни се појавуваа отоци на нозете. За платата да не зборуваме, едва и по 100 евра, а многу од нас се не беа пријавени во бирото за вработување. За синдиката дознав од медиумите, читав во весниците, ги следав и информативните програми навечер, но на крајот се решив, собрати во Обштинскиот синдикат во градот во кој живеам. Тие ме предупредија дека борбата ќе биде долга и тешка, дека за резултати ќе треба најмалку една година. Не беше лесно. По долги разговори со сите работници и по повеќе од една година, синдикатот беше формиран. Остваривме неколку важни работи, се изборивме за клима уреди и за зголемување на паузата од 15 минути на половина час. Но кога побаравме да не бидат платени придонесите и да ни се плаќаат годишните одмори, почнаа маките. Пријавивме во инспекција. Тие дојдоа, направија записник, но не разговараа со нас работниците, туку само со газдите. И потоа ништо не се случи.
Организиравме едночасовен протест. Го направивме на паузата меѓу двете смени за да не трпи работата. Тогаш ме преместија и ми дадоа задача да парам конци и да ги бројам грешките во сите парчиња облека кои моите 200 колеги во текот на еден ден ги направиле. Работа што вообичаено е работа десетина луѓе, а јас сама. Не се предава во прво време, но потоа попуштив. Доживеав нервен слом и долго време се лекував на невропсихијатрија. Сепак, работите полека се променија. Работниците успеаа да ги добијат своите барања. А сега, иако измачена, почнаа да ме препознаваат како синдикален лидер. Има уште работа, но со единство се може да се промени. Тоа го покажавме и ние. Јас би им порачал похрабро. Значи, похрабро не значи со главата во зид, но значи поголема доверба во собствената сила, поголема доверба во работничката солидарност. А едноставно првиот чекор е да се видат кои права ги имат работниците, бидејќи не можете вие да се борите за своите права ако не ги знаете. Второ, разговор со своите колеги на работно место. Да се види, некако обично се предпоставува кај нас дека колегата ќе извиси и слично. Но ако се има малку поголема доверба, мислам дека повеќе ќе има успех. Од друга страна, исто така би им порачал на синдикатите да бидат поактивни на терен, да им кажат да одат во предпријатијата и да им објаснат на работниците зошто е важно синдикалното, односно заедничкото настапување во однос на работниците.